Лажната закана дека ќе експлодира бомба во основното училиште „Братство Омиѓени“ во Тетово беше причината да биде прекината наставата денес предпладне. Дел од наставниците и помошник директорката добиле имејл каде била упатена заканата, пошто била алармирана полицијата, а биле повикани родителите да ги земат учениците. И одма под хитно со такси, одма стигнав, кај што ми рече учителката, каршија школото. И стигнавме одма со такси и го зедовме детето. Па возбудени сме, ни кажаа дека да дојдеме детето да го земеме. Ја помислив дека нешто судар има направено, има изгазено кола или нешто. 2 часа, односно до 13 часот и 30 минути, полицијата вршеше увид. Утврдено беше дека не постои никаква опасност. Нема ништо, за среќа, нели? Учениците слободно утре треба да си дојдат на настава. Видоа наставниците дека на мејл има дојава дека има поставено бомба, во која дојава пишуваше дека ако не се стави 100.000 денари под тоа дрво, ќе експлодира и да биде навремено исполнето нивното барање. Пишуваше, беше името Лудак ретардиран. Настава во ова училиште посетуваат 630 ученици.